Нема да прифатиме идеи и предлози кои би го загрозиле македонскиот национален идентитет, обележјето на македонскиот народ и нашиот јазик. Категоричен е лидерот на ВМРО-ДПМНЕ во интервјуто за Хрватски вечерни лист, пренесува Телеграф. Во интервјуто председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски зборува за политичката ситуација во земјава, како и за причините, поради кои одби да ја прифати албанската платформа, која беше подпишена во Тирана, а под надзор на албанскиот премиер Еди Рама. На прашањето, зошто сметате дека коалицијата на Зоран Заев со албанските партии е државен удар? Груевски одговори, тешко е да се одговори во неколку реченици, бидејќи се што е спорно за нас се случува во еден подолг период, во последниве 2,5 години. Имам јасна потврда дека албанската платформа, која ги обедини СДСМ и албанските партии, е направена во Тирана. Албанските медиуми уште кон крајот на минатата година објавија дека официјална Тирана подготвува нацрт документа за политичките партии на албанците во Македонија. Тој документ кој го составил албанскиот премиер Еди Рама. Според оценките на медиумите во Албанија, ги обединува интересите на сите албанци. Како што веќе кажавме, формирањето на нова влада во Скопје е од особен интерес за Тирана, која ги брани интересите на албанците во Македонија. Има ли некаде во регионот и пошироко случај во кој странски влади подготвуваат платформа која би била основа за формирање некоја идна влада во некоја друга земја? Значи, таков став имаат само во соседна Албанија, но и партиите на албанците во Македонија, што за нас е неприфатливо, вели лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во интервјуто за Хрватски вечерни лист, пренесува Телеграф.